Петте млади животи кои завршија во кочанската трагедија, Штип никогаш нема да ги заборави. Градот загуби големи ентузијасти, талентирани спортисти, артисти, ведри лица и професионалци. Дамјан Таневски, 18-годишен талентиран голман, кој бил во младинскиот состав на Вардар, а играше и во екипата на Мал Ајакс, Брегалница и Кит Го. Александар Ефремов, млад фотограф од Штип, кој сите ноќни случувања во Штип и државата ги раскажуваше низ фокусот на камерата. Александар Коларов, исклучителен гитарист на култната група ДНК. Филип Стевановски, клавијатурист во ДНК, директор на Центарот за култура Ацо Шопов во Штип, но и на фестивалот за детски песни Весело Штурче. Филип Стевановски останува во сеќавање како врвен професионалец, неодоливо пријатен и непосреден лик. Филип Ивановски, средношколец во Средното медицинско училиште и еден од најомилените во својата генерација, кој својата иднина уште сега ја гледаше одејќи по стапките на татко му, познатиот стоматолог Дејан Ивановски. Во овие моменти, Штип заедно со фамилиите длабоко тагува, но и заедно засекогаш ќе ги памети младите насмевки, амбициите и ведри иднини, кои згаснаа во вчерашната трагедија. Во овој момент на неизмерна болка, Штип тажи, но и памети. Памети пет светлини што згаснаа премногу рано. Памети живот што требаше да продолжи, љубов што требаше да расте и иднина што никогаш нема да се случи.